Професионално се прави ли селекција на обвинети? Не. Зошто правевте? Не правев. Ваша изјава, каде што вие самите кажувате дека морало се направи селекција. Имаше што било и со качулки, и без качулки, но кои не беа предмет на истрага. Затоа што ние не можевме да си дозволиме во предметот да има 60, 70, 80 обвинети. Ова не е селекција? Точно како што кажав. Не, видете, имаше жена што влезена од демонстрантите и прашањето тоа, дали е селекција? Кулја што ја скрши стаклената, зема метла ја метеше. Прашам, дали е ова селекција? Секој што вршеше населство, секој беше обвинет, освен ако не бил обвинет во Јоскопија. Тој на сред судење признал дека носел оружје и бил амнестиран. Не беше амнестиран, беше во затвор. Да проверувам по пресуди. Не, проверувам. Ја колку што се сеќавам, беше осуден. Јас колку што се сеќавам, не. Со амнестијата се спасија браќата Стефан и Михаил Младеновски, Захарија Симовски. Ама со амнестијата? А не бил осуден. А, да. Он може да каже носев. Нигде не се гледаше на снимките. Зашто не го викнавте на разпит, имавте инструменти? Ти кој ќе видеш обвинител, па викни го и праше го.